Почитувани граѓани, почитувани медиуми, како одговорна политичка партија, со нашето домаќинско работење ги исполнуваме ветувањата што ги дадовме пред граѓаните. Наместо на стиропор, лажен барок и споменици, на што ВМРО-ДПМНЕ ги трошеше парите на граѓаните, ние парите ги инвестираме за да ги решиме егзистенцијалните и суштинските потреби на граѓаните. Инвестираме како во надземната инфраструктура и обезбедување сигурни улици и патишта, така и во подземната инфраструктура, во водоводни и канализациони мрежи. Низ територијата на целата држава изградени се преку 400 километри водоводни и канализациони мрежи, од кои само преку владини програми околу 250 километри, а останатите се изградени од средства на локалните самоуправи. Досега пуштени во употреба се пречистителни станици за отпадни води во Гевгелија, Радовиш, Струмица, Кичево, Прилеп и Кочани, а во наредниот период следува изградба во уште четири општини. Одредени рурални средини за прв пат добиваат бунари за водоснабдување и водоводна мрежа. Изградени се нови бунари за водоснабдување во село Драгобраште, село Борино, село Горно Агларци, како и за прв пат се воспоставени водоводни мрежи во населбите Волково, Стопански двор, како и Кисела Јабука во Скопје и населбата Балканска во Штип. Се гради насекаде, како никогаш досега. Се решаваат проблемите на граѓаните кои со децении биле игнорирани. Решаваме децениски, суштински, егзистенцијални проблеми на граѓаните со донесување на чиста и здрава вода за пиење. Извршната и локалната власт во соработка постојано го подобруваат животот на сите граѓани на Република Северна Македонија. Зборот важи. Во следниот период ќе продолжат активностите за подобрување на условите за живот на сите граѓани. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжува со грижата за граѓаните во руралните средини. За нас секој е важен. Благодарам.